Јас вообичаено дружам многу млади луѓе и секако дека сум запознаен со домашното воспитување на истите низ генерации. Сите тие проаѓаат низ клубовите, што туку ќе го заживеат својот младешки живот, ќе влезат во своето полнолетство, тие доаѓаат во клубовите и едноставно не можам да не запознам како тоа тие стигаат до тој момент, дали се вистински добро воспитани. Што е денес добро воспитување? Денес добро воспитување е нешто сосема ново, бидејќи истото се менувало низ текот на генерациите. Оно што се случувало пред век и половина, например, во почеток на индустриализацијата, е еден тип на семејство. И воспитувањето било поинакво. Мајката е имала, например, поголемата улога. Потоа доаѓаме до едно семејство кое се нарекува постмодерно, каде што родителите ги делат улогите. Сега влегуваме во информатичко време. Ете, тоа воспитување е сосема ново и најчесто родителите не се снаоѓаат. Зошто? Затоа што улогата на воспитувач ги преземаат дигиталните медиуми или не ги преземаат, тие едноставно остануваат забавувачи на вашите деца, дур пропуштаат да бидат вистински воспитани. Тоа не значи дека денес забележувам голем број на невоспитани деца, далеко од тоа, но едноставно забележувам дека е голем проблем како да се стигне до децата бидејќи се многу ангажирани или едноставно сакаат да бидат со своите телефони, лаптопи и така натаму. Така да тоа е простор во кој што тешко може родителот да влезе со нешто паметно, интересно и од тоа нешто да се научи. Конечно, воспитувањето не е само децата да знаат или младите луѓе да кажат добар ден, да почитуваат повозрастни. Тоа е нешто што го дефинира и нивниот карактер во иднина. Како тие ќе се однесуваат понатака и со колегите на работа, како ќе се однесуваат на студии, се едно. Мислам дека е многу добро кога би можело да се зборува за сите теми многу отворено, без табуа, бидејќи околината многу често, оваа нашава која што е поларизирана, каде што можам да кажам мрзењето различен од себе стана легално. Дали е тоа некој што има поинаков политички став, дали е тоа некој кој што има поинаков лайфстайл, дали некој што има поинаква животна потреба, кај нас е легализирано да биде чуден, да се мрзи и тоа се пренесува на децата. Научете ги децата да сакаат, научете ги да бидат луѓе кои што ќе ја почитуваат љубовта и на тој начин веќе сте направиле пола од доброто воспитување.